Нас ни претставува особено задоволство што на денешното рочиште, чинам првпат по година и неколку месеци, имавме можност да дадеме воведни зборови за конкретен кривичен предмет. Воведни зборови, односно кратко изнесување на содржината на обвинителниот предлог. Имавме прилика, а и вие делумно имавте прилика да ја слушнете произнесувањето на обвинетите и рочиштето ќе продолжи понатака со сослушување на сведоците и другите материјални докази кои што се предложени од наша страна. Колку сведоци сте предложиле, ако може да кажете кои се сведоците? Се во имињата нема да навлегуваме, како бројка имаме предложено четири сведоци во оваа фаза од постапката. Дали се конечно почна судењето и денеска имаше можност да биде одложено, како го коментирате тоа? Нашата работа е да ги запазиме законските услови и претпоставки за одвивање на главната расправа. Со нашите предлози сметам дека бевме конструктивни и денеска успеавме да дадеме, да отпочне постапката на некој начин до одредена фаза. Дали актот за систематизација е класифициран или? Треба да се провери во списите, ќе се произнесеме на суд по поглед на таа околност. А нашите наводи ги дадовме на рочиштето на кое што бевте присутни. Дали можете да кажете, сведоците дали се вработени во УПК, дали се нивни соработници? Не би навлегувале во детали, сепак за сега оваа фаза од постапката е јавна. Новинарите можат да присуствуваат и самите да одлучат и да го следат судењето.